Само бетонскиот фундамент и подгорените греди на соседниот објект сведочат дека до пред осум месеци на ова место имало куќа. Ја изградил Игор Јорданов од Скопје пред 15-тина години, кога се вратил од странство со намера да ужива во мирот и прекрасната природа покрај Бабуна. Надзорните камери поставени на објектот на Јорданов покажуваат што се случило. На 10 мај минатата година, околу 3:30 среде ноќ, се гледа како возило поминува по патот пред куќата. Две минути подоцна, двајца мажи доаѓаат пред капијата, ја прерипнуваат оградата. 10 минути подоцна влегуваат во куќата, ја палат и заминуваат. За разлика од претходните неколку пожари во куќи и во викендици во регионот, овој пат сторителите се фатени. Пред суд беа изведени двајца прилепчани и жител на соседното Ореше, осомничен дека бил организатор на потпалувањето. Се работи за човек кој во изминативе години често ги полнеше страниците од црната хроника во медиумите. Ѓоре Петровски, познат како Ѓоре Американецот, затоа што како гастарбајтер со години живеел во Соединетите Американски Држави. Петровски беше главниот обвинет во случајот ликвидација за нарачаното убиство на Лазо Милошевски во Ореше во 2005-та. Беше обвинет дека од Америка, каде што живеел тогаш, го нарачал убиството на соселанецот Милошевски поради одмазда. Јорданов не познава никого од обвинетите. Убеден е дека се работи за нарачка од, како што вели, локални шерифи кои го тормозат локалното население. Јас со нив не се ни познавам. Прв пат ги гледам, ги видов во судница. Прв пат ги видов во судница, така да они се само извршители и организатор. А нарачателите се надевам дека набрзо ќе бидат откриени и дека ќе биде сѐ во ред. Добро, се сомневате ли на некого? Кој би можел ова да ви го направи? Јас точно знам кои се нарачатели. Станува збор за татко и за син, но во интерес на постапката, затоа што сѐ уште трае судската постапка, не би навлегувал во детаљите во врска со тоа. Додека снимавме во неговата куќа, дојдоа и други соседи кои си имаат мака со запалени викендички. Јорданов имал среќа, како што вели, да дојде професионална полициска екипа да направи увид и да ги фатат сторителите.